Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Градоначалникот Продановски најави голема еколошка акција во Прилеп в сабота на 15 ноември. Инспекторатот за животна средина досега изрекол само една казна за правно лице кое се уште судски не е процесуирана. Утре Лајонс клубот Прилеп организира хуманитарна акција по повод Меѓународниот ден на дијабетесот 14 ноември. Вечерва ќе се одржи 6-тото издание на поетско-музичкиот перформанс Љубење со стихови на поетот Филип Димковски и поетесата Лина Димовска. Времето денеска сончево и потопло. Урбан маркетинг. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфорно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Велес, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Елизавета Филиповска. Екомисија Твојот подпис за природата е мотото на големата еколошка акција која што општина Прилеп во соработка со јавното комунално претпријатие Комуналец ќе реализира на 15 ноември в сабота. Ќе се чисти низ целиот град, но ќе има 3 клучни точки на кои ќе се посвети поголемо внимание, посочи градоначалникот Дејан Продановски. Што е целта? Сакаме да ги организираме сите граѓани, сите административци, сите луѓе вработени во реалниот сектор, да дадеме свој придонес за чистење на она кое што сами го загадуваме, односно го расфрламе отпадот во околината на нашиот град. Предвидени се неколку локации на кои што сметаме дека треба да се посвети внимание и со поширок круг на граѓани да се исчистат тие локации, затоа што се често користени како излетнички места, како места во кои што се движиме низ природата, и да се расшири оваа акција во насока на дополнително ангажирање на расположливите средства од јавното комунално претпријатие Комуналец од Прилеп, да со вклучување на општествено одговорни компании да ги исчисти оние добро познати диви депони во околината на Прилеп. Дрворедите се обновуваат тековно, но и граѓаните треба да се вклучат околу грижата за зеленилото. Казнената политика мора да се менува бидејќи се покажа дека е неефикасна. Во Прилеп изречена е само една казнена мерка кон правно лице. Казнените одредби, ако зборуваме за законот за управување со отпад и другите закони, генерално за физички лица се движат од 500 до 1000 евра, а додека за фирмите казните се многу повисоки зависно од обемот на фирмата, дали е микро, дали е мал, дали е голем правен субјект, и се движат од 9000 евра па до 15000 евра за правните субјекти, зависно од видот на прекршокот кој е направен. Ова година имам изречено казна кон правен субјект, не е платена, проследена е прекршочна пријава до Основен суд во Прилеп. Јас не сум повикана од Основниот суд, а може би е постапувано, не можам да тврдам. За физичко лице немам изречено казна во текот на оваа година, затоа што треба да го фатите во онај момент кога го одлага отпадот, кога го прави прекршокот, да го легитимирате и да изречите казна. Лајонс клубот Прилеп е подготвен за хуманитарната акција која се организира утре по повод Меѓународниот ден на дијабетесот 14 ноември. Самата организација за утрешната хуманитарна вечер организирана е во претходните недели. Нормално дека средствата со самите карти што веќе се купени, дел од средствата ќе одат на самата цел.
Истовремено можат луѓето сите да учествуваат со донација на жиро сметката наша, исто да не исконтактираат, исто така и нормално локалните фирми што се општествено одговорни можат да учествуваат сите тековно и во целата година. Не станува збор само за оваа акција. А сега ни е целта, нормално, колку повеќе средства се соберат, бидејќи апаратчињата се стварно на многу повисока цена за разлика од досегашните, околу 60 евра едно апаратче. Па едноставно многу јасно дека ни е потребно да му излеземе во пресред на граѓаните каде што имаат потреба од Вие имате тие апаратчиња. Поставувам на луѓе кои што на кого би ги донирале. Како е изборот на со Центарот за социјални грижи и едноставно имаме листа на кои луѓе им се потребни тие апаратчиња, па се надевам дека колку повеќе луѓе ќе бидат повеќе средства за да може апаратчиња може да земиме. Лојанизмот не е само хуманитарна работа да се даваш себе си, да даваш туку и да даваш од себе си на оние на кои што имаат помалку среќа во нивниот живот. Значи, на хуманитарна работа каде што помагаме во многу области, во тие области пред се ние сме наречени витези на слепилото, што значи примарна цел ни се слепите лица. Иначе ова организација е основана веќе 107 години како Lions Clubs International, тоа е основана во Чикаго од истакначен Мелвин Џонс и не можам да ја прочитам неговата порака, значи не можеш да стигнеш далеку во животот додека не почнеш да правиш нешто за другите. Вечерва од 19 часот и 30 минути во фоајето на Центарот за култура Марко Цепенков во Прилеп ќе се одржи 6-то издание на поетско-музичкиот перформанс Љубење со стихови на поетот Филип Димковски и поетесата Лина Димовска. Како и претходните изданија, поетите ќе рецитираат дел од песните кои го представуваат нивното творештво, но и нивни омилени песни од домашни и странски автори. Овој пат покрај на македонски ќе бидат интерпретирани песни и на српски и руски јазик, а ќе бидат рецитирани и препеви на Димковски од руски и од српски на македонски јазик. Проткаена со пијано придружба на оваа поетска вечер ќе прозвучат стиховите на Блаже Конески, Гане Тодоровски, Анте Поповски, Оливера Андоновска, Божидар Божиновски, Далибор Ивановиќ, но и Мика Антич, Алексеј Решетов и Никола Реусављевиќ. Настанот е во организација на Сдруженијето за образование, култура и уметност Зокум Прилеп, а поддржан од Општина Прилеп и Марко Цепенков. Се работи за настан од отворен тип, а влезот е бесплатен. Временска прогноза. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност. Во Прилеп утринската температура достигна до -2, а дневната максимална до 14 степен. Според прогнозите, земјава влегува во период на стабилно и суво време со постудени утра и топли сончеви денови во наредните денови. Временска прогноза. Слушавте Пелаконска хроника. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески, продукција Радио Пела, ноември 2025 година.